Stanno in sedia. Vabbè, faccio un sacco. Uno, sega, otke Toni. Ete gazime za Skopje. Za Makedonija. Во тешки зимски услови. Ама тамам си е се е воре. Се ќе види воре. Значи во тешки зимски услови газиме за Скопје, за Македонија. Поздрав до сите. Ами не знам дедица. И тие што можевте да дојдите и што не можевте да дојдите, секој од твои оправдани причини. Знам дека Македонија на сите ви е во срцето. Лава на рака, бати бевака. Тоа е тоа. Да не мислите. Се е како што треба. Дај коч. И кога вика 500 денари. Вика, изгуши све, вика, рашика не пала нога. Свите во живој, Македонија. Но тоа што на кримата наша. Така, кога дига да е? Абе, много ми дава. Снимам ја 9. Та не е 500. Па не 500, бе. 400 метра, бе. Македонија. Утре ние ќе кумам од Македонија и граѓа да ме намеси. Ало! Ей! Ајде, за коло! За кого? Македонија! За Македонија, хајде! Се уклучуваме, сако сумре ме кажемо. Боже, за тоа да ме место. За 15 минути. 15 минути. Ново уклучуваме, ба, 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 наметно. Шо е време, ако си чо да бъдеш? Ама ви имам куто на нега да наместим. Лаво Швецка, е? Лаво Швецка. Даре, кој? Так, так, сме се били. Колку ти кошта? Или па без пари? Не, бати, песо, те не лизу песо. Иначе, во моменто на плетвар, секој ден идам да ви работам. Македонија пат, нема поминато, камчина, ризласол, нема фрлено, и то да го кажиме. Ама ако може и под наредба, може и пари нема. Како и да е, ќе стигнеме до целта. Све е редно. Гранци, све. И вика ќе дугарка. Ми добро, ода дуја на дугарка. Ту зреко. Словенија, често е мастија. Ја ја жена да постава. Тава шевчка, мачана. Жена. И во Кавадарци дури, пред Кавадарци, снег росоман тука. Не многу, ама го има. Зима си е зима, назад нема. По раката мора да се испрати. Дека не е воре. Многу работи не се воре. Во ова држава многу работи не се воре. Значи две години ништо не функционира, освен продажба и смена на имиња, презимиња, идентитети. Се се гарантираше, на крај испадна ништо не се гарантира. А нема да постоите никако македонци во графата за следниот попис кој се најавува за 2020 година. Значи во графата нема да стои македонци.
поите што да правиме муавет, нема што да се прави муавет. Блокираме и мора да блокираме вакви работи. Полека, полека си се екипираме с автобусите. Сите патишта денес водат за Скопје, автобуси, коли, возила, камиони, трактори, се. Сите патишта водат за Скопје. Сеа да керка добро, да ќе се керка бюджетот на Газа, па стане пари помни. Од снег не треба да се плаши човек. Снегот е за уживање. Одиме Скопје, значи, да си одбраниме честа македонска. Да кажиме стоп за ова во моментот што ни се случува, а за економија и други работи веќе ни дава. Не правиме муа, не вреди. Еве, гледате, во две години светските организации најдолу не одвоја по економија, со минус 1,5%. Шо и да кажат, се е лажно. Еве, и за бойкотирам за референдум, бойкотирам си победи, си следе како што треба. Некој требаше оставка да дај, не ја даде. Да ме скапа ми е. Тоа е тоа. Че газиме за Скопје. Значи, да сега веќе под тешки зимски услови на претвор, снег. Еве, Кавадаречко веќе, дожд. Дожд. Сега ќе правиме една пауза на
На Црна река една мала кратка пауза и потоа идаме за на Скопје. Не видел, носи сме видел. Не пипи. Тоа е тоа. Работата за дом спремни. Ајде бре покажи. Благодарам на сите за искрените честитки што ни пожелувате среќен и добар пат. Е Бог со нас и ќе биди до крај. Не сме ние одродени од Бога. Не сме. Македонскиот народ денес некој дома, некој на улица, важно.
ќе бидиме во Скопје, по големиот дел. Во Скопје. Значи, одиме за името, идентитетот, да ни се загарантира, да испратиме на мирна порака до тенци и до владата. Значи, и да кажиме дека не одат овие работи вака, економијата стагнира, се поскапува.